Горан Пандев, директно от Дженова. Предпоставам във вашиот дом. Добре дојдовте во Дневникот на телевизија 24. Како сте на почетокот, како е фамилијата? Па, добро ве најдов. Поздрав до сите гледачи. Добри сме дома, како што каже. Добри сме сите, фала му на Господ. Фамилијата е супер. Дома сме и чекаме да помине времето, па да дадат дозвола малко да прошетаме. Сега имаме овде забрана до 3 мај. До 3 мај е забраната во Италија. Што прави Горан Пандев сега во Дженова? Предпоставам, поминувате во вашиот дом цело време или имате некоја можност за шетање? Можност за шетање немаме, да ти кажам најискрено. Од 10 март сме во дома. Немаме, не излагаме. Само ако има потреба до супермаркет или до аптека. Бидејќи имаме и помош од клубот, од супермаркетот ни носат дома да се организирано од клубот и така, 24 сме дома во домот. Добро, супер си поминуваме, со децата е забавно и се навикнахме веќе, едноставно веќе ове денес колку повеќе 40 дена сме дома. Да. Како ги анимирате децата? Па добро, Филипо и Јана знаат зашто се работи. Се навикна, имат и онлайн школа, па од понеделник до петок имат стварно активности. Како да се на школу и сигурно дека за нив е. После играме некои игри, вежбаме малку, тренираме, се забавуваме, гледаме филмови и така ни поминува ден. Так. Горан, да те прашам, како изгледаше моментот кога дознавте или кога се расшири веста дека тоа што се случува во Италија е страшно, уште повеќе што и неколку од фудбалерите во серија А, во Јувентус, во Фиорентина беа позитивни практично на коронавирусот. Се исплашили Горан Пандев во тие моменти? Па, види, ти кажам наискрено, сигурно на почетокот италијаните овој вирус го подценија. Не го сфатија најсериозно, али после со текот на деновите. Голем е бројот на заразени стануваше уште поголем. Почна да има и многу мртви. Видовме и во вчерашниот ден дека бројката над 500 мртви уште голема во Италија. Малку намалија позитивноста на луѓето од коронавирус, али мислам дека уште е многу критична ситуацијата и се придржуваме на мерките. На почетокот, како што кажав, не и јас исто, не ја сфативме најсериозно работата. Игравме, да ти кажам, на 8 март, последниот надпревар во Милано, го игравме во црвената зона. Знаеме дека Ломбардија во Италија е најпогодениот дел. А ние овој ден игравме и утакмица и, како што кажав, не го сфатија сериозно и тоа мислам дека и се врати лошо на италијаните. Ви правеа ли тестови на вас во Дженова, на сите фудбалери? Ви тестираа? Да, ние во клубот направивме тестови. Сите бевме негативни. Како што кажа, многу други играчи во серија беа позитивни на овој тест, али сега скоро сите се 100% здрави. Овој вирус не гледа во очи дали е спортист, дали е млад човек, дали е повозрасен дете, овој мислам дека е еден од поопасните вируси и мора да внимаваме. Така. Е сега да прашам, кога ќе се вратите на тренинг? Се размислува ли веќе за тоа во Женова? Гледам дека некои од тимовите во Германија веќе се враќаат на тренинг. Кога во Италија ќе? Па видете, да ви кажам наискрено, што овде нема точен датум кога ќе почнеме со тренинзи и напревари, бидејќи сообштение од клубот имавме дека утре сите доктори во сите екипи во серија имаат титен состанок, па ќе одлучат како понатаму. Мислам дека како што видов и како што зборуваше претседателот на федерацијата дека првенството треба да се заврши сигурно најкасно до април, ако работите се подобро, треба да имаме медицински прегледи и од 4 мај да почнеме со тренинзи индивидуални или во групи. А од 15 мај, како што кажам сега, ја зборам што зборуваше претседателот на федерацијата,
дека ќе почнеме целосно со екипа да тренираме и на крајот на мај или на почетокот на јуни да почне и првенството. Ова значи цело лето ќе видите активни, така? Значи да, првенството ќе има во јули и во август ќе играте фудбал, редовно да, првенство. Мислам дека да, на, во Италија фалат уште 12 кола, па јуни и јули мислам дека ако почне првенство, мислам дека ќе играме. Во моментот дома вешкате нешто? Се одржувате во кондиција? Во моментот викам во дома да, се одржувате. Имаме програми, да, имаме програм од кондиционниот тренер. Али да ти кажам најискрено, немаме многу прилика да тренираме со топка и тренизите во домашна атмосфера знаеме какви се, не е тоа тоа, али ова е прв пат што ми се дешава, баш сакам да видам како ќе се одвива понатаму работа ако почнеме со тренизи и со првенството. Да, ќе биде интересно да ве видиме да. Во јули, во август, како се да. Излезени од ритм, веројатно сте поприлично... Да, така, па е, ние ако почнеме на крајот на април и на почетокот на мај, скоро 60 дена, скоро 2 месеца сме без треник, сигурно дека формата не можеш да ја одржиш или да ја вратиш толку брзо. А знаеме, ни престануват само 12 кола и мислам дека ќе биде интересно. Најважно е сега да се смири ова ситуација, да се вратиме во нормала, па после фудбалот е последно што мислим. Так. Дженова има исклучително тешка сезона заедно со, да? Со вас, со Горан Пандев. Ќе останете ли во серија? Ќе изборите ли обстанак? Па видете, последните надпревери ги игравме стварно одлично и жал ми е што дојде овој вирус и ова пауза. Мислам дека Дженова со доаѓањето на новиот тренер Никола и со неколку засилувања во јануарскиот првен рок, мислам направивме екипа што треба да остане во серија, треба да се спаси и мислам дека тоа ќе го докажеме на терен во последните 12 кола. Според информациите, Горан Пандев планираше годинава да ја заврши својата фудбалска кариера во Дженова, меѓутоа веројатно ќе одите уште една година. Има некои новости на тоа поле? Па да ти кажам најискрено, не сме зборувале со председателот, али мислам дека ќе продолжам уште една сезона да играм, бидејќи мојата цел е националниот тим. Баражите против Косово и дај Боже да избориме финале и да се пасираме на ова европско првенство што за мене е сон. Ми беше, да, ова сезона мислам дека ќе ми беше последна, али видете, животот не зна што ти носи и се случи некои непредвидени работи и затоа за понатаму ќе размислувам. Так, желбата да се заигра на едно големо натпреварување на едно европско првенство во случајот е голема, како што спомена и самиот ти со натрапение го очекувате дуелот со Косово, ако победиме потоа и финале, со мислите таму сте насочени кон? Па види, ми со мислите бев насочен уште на почетокот, кога почнавме со припреми во Дженова и кога изборивме пласман во полуфинале. Кога видов дека противник ни е Косово, бидејќи за овие надпревари живев, се спремав доста максимално, тренирав уште понапорно. Со нетрпение го чекав да дојде март, али што каже, видите што се деси, немавме шанса да го играме овој надпревари. Најпрво најважно е здравјето на сите нас, на сите луѓе во светот и како што кажа, фудбалот ќе има и понатаму ќе се играат, дали и јас ќе видам или некои други, тоа не е важно, важно е Македонија да се пласира на едно големо натпреварување. Да. Јас да го привршувам муабетот, контактирате со останатите фудбалери репрезентативци или со останатите фудбалери од Дженова, претпоставувам вака на да. Виртуелен начин преку Skype, да, преку FaceTime, да. Mm-hmm. Контактираме стално и со моите колеги од репрезентација. Со колегите овде од Дженова скоро секој ден се слушаме и така, мора нешто да ни мине малку времето. Да, уште како рековме кон крајот на април, почеток на мај, според некои информации, веројатно ќе почнете пополека со тренизите. И сепак првенството ќе се доигра, бидејќи на почетокот имаше многу разни. Па сега, желбата на повеќето клуби во серија да се продолжи првенството, и кој има и
такви што не, што не сакат да се, да се продолжи, да се продолжи првенство, али мислам дека со изјавата на претседателот на федерацијата, мислам дека даде до знаење дека серија ќе продолжи. Јули, август, веројатно ќе уживаме ние во фудбал, вие ќе се помачите, предпоставувам, малку на Жишково, а и можеби и подобро е да, да гледаме фудбал, отколку да останеме вака дома затворени. Okay. Горан Пандев или Гранде Пандев, сосема за крај, кој е апелот кој што еве вие од Женова, кој што први на некој начин го искусивте тоа лошо искуство со, со коронавирусот, кој е апелот до, до нашите луѓе кои што не гледаат? Па добро, сигурно дека апелот е да останеме дома, да се придржуваме на мерките што, што ги носат луѓето задолжени за ова. Али мислам да се победи овој вирус, треба сите да внимаваме на себе, на најблиските и да останеме во домашна атмосфера. Мислам дека ова е од ова по-добро не може, не може да биде, бидејќи овој вирус се шири многу брзо. Овде видовме во Италија, како што кажа на почетокот, беше стварно страшна, страшна ситуацијата. Еве со седењето дома се намалија, се намалија, се намали бројот на, на заразени, али мислам дека стварно треба тоа да го, да го почитуваме и најдобро е да останеме сите дома. Така, сумирам уште еднаш за крај, Горан Пандев уште една година дефинитивно во Дженова, ви посакувам да изборите обстанок во серија и ви посакувам на вас како капитен на македонската фудбалска репрезентација пласма на едно европско првенство или големо надпреварување да се израдуваме и сите ние. Ви благодарам много. Секој добро, поздрав до фамилијата и чувајте се. Благодарам, поздрав и до вас. Чао, чао. Поздрав, чао. Чао.